Затвореник на викенд од штипскиот затвор, одговорен за кражбата на Виагра во Скопје. На аптекарката ѝ се заканувал со шприц заразен со сида. На овој начин, од аптеката тој го украл целиот дневен промет и четири кутии Виагра. Станува збор за 38-годишен скопјанец со иницијали Х.С., кој ова и уште неколку други кривични дела кражба ги сторил додека бил пуштен на викенд од штипскиот затвор, каде одлежувал казна исто така за кражби. 38-годишниот скопјанец имал и друга разбојничка тактика. Со запалка во форма на пластичен пиштол и шал на лицето ограбил неколку дуќани. Обидот да ограби бутик со пластичен пиштол на Бит пазар му бил последен. Продавачката излегла на улица барајќи помош, а тој избегал со празни раце. Двајца граѓани тргнале да го следат и веднаш повикале полиција. Разбојникот е фатен како се криел во кола каде го чувал и пленот од кражбите. Истиот е вратен во штипскиот затвор, а ќе му бидат поднесени и дополнителни кривични пријави за кражбите сторени за време на викенд.